Индустрискиот парк на периферијата на Лондон може би изгледа како неверојатна сцена за руски напад врз Украина. Но во март, вели британската полиција, тоа се случило. Тие обвинија двајца британци за соработка со руското разузнавање, откако наводно бил запален магазин, кој бил целосно уништен во пожарот. Објектот бил во сопственост на компанија која транспортирала помош во Украина. Немаше никакво признание во случајот. Американскиот државен секретар Ентони Блинкен предупреди на зголемување на диверзантските напади од Русија низ Европа. Кремљ исто така ги интензивира своите хибридни напади против државите од фронтот, членки на НАТО, палејќи и саботирајќи складишта за снабдување, не почитувајќи ги морските граници, зголемување на сајбер напади, ширење дезинформации. Јулијана Јершова побегна од својот дом во Украина и дојде во Британија во 2023 година. По посетата на местото на изгорениот магазин, таа рече дека била шокирана кога видела вакво нешто на британско тло. And when we see that the result of it being burned to the ground, кога ќе видиме дека магазинот е изгорен до темел, тоа е навистина болно. Сакам тоа да го спречам. Да контролираме многу подобри руски разузнавачи во Европа, затоа што има толку длабоки корени овде. Слични инциденти се забележани во Шпанија и Германија, кои оваа снимка на социјалните мрежи наводно ги прикажува. Како и во Франција, додека председателот на Латвија и официјални лица од Холандија и Литванија предупредија дека се можни повеќе напади. Марк Хана од Институтот за глобални прашања вели дека инцидентите како овие се во согласност со тајните напори на Русија да ја ослабне поддршката за Украина. Тие мислат дека овие подметување на пожари и саботажа ќе ја ослабат волјата на јавноста во овие земји. Тоа мислам дека е едно од примарните мотиви за Русија да ги спроведе овие дела. Германското обвинителство ја обвини Русија дека се обидува да ја ослабне воената поддршка за Украина. Додека европските влади бараат одговори, извештаите за нападите предизвикуваат болка кај украинските бегалци кои мислеа дека дошле на безбедно место. Во еден украински социјален клуб во Лондон, украинската бегалка Људмила Казмирук вели дека нападите се случуваат на најнеочекуваните места. Таа вели дека украинските деца во Британија се среќаваат со пропаганда на Кремљ на интернет. Таа се чувствува травматизирана. Почнам да го мразам рускиот јазик. Кога ќе слушнам руски, едноставно се плашам од таа личност. Русија ги нарекува обвинувањата за саботажа уште едно несовесно обвинување од страна на Западот. За украинците кои мислеа дека бегаат на безбедно во Британија и на други места во Европа, траумата предизвикана од често необјаснетите инциденти е многу реална.